Рафтовите низ маркетите каде што стои маслото за гутвење се речиси празни, а во некои маркети воопшто го нема. Ваш дом блерија ветеме трес шише ве вајната портеджита маркетет. На пар маркете Монтеджеш ветем ни лојто вај. Поркиште, еден га то маркете, та цилат нук ишин ас пак вај пргатим. И пиотам се кур до та силним, пор на тан се нук ишин та њофтуар ндошта несер осе дитет на вијим. Во еден од маркетите кои ги посетивме денеска, воопшто немаше масло за гутвење. Продавачката рече дека од четвртокот не добиле. Значи нема од кога немате? Па саботата не дојде. Последно што дојде беше мисла четвртокот. Па сега? Е, сега утре имаме роба. Ако можеш да помениш да прашаш ова време, пример, кога ќе можеш, дали има стасано масло? Епот. Граѓаните велат дека масло има во некои маркети, но апелираат да не се купува на голема, а не веруваат дека цените ќе се намалат. Најефтиното масло за готвење што го видовме денеска беше 125 денари за литар, додека цените се искачија и до 157 денари. Добро, има, све има, али зависи количински колку земаат граѓаните, иначе све се имат. Ако земаат некој по едно масло, две, три, колку што му треба во месецот, ќе има за сите. Не, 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 тешко, нема да се врати. Цени, да, ќе продолжи вака и цените ќе се останат високи и да дојде до минимум мамизирање на ситуацијата, да се стимулират, повторно цените ќе останат исти. Министерот за економија Крешник Бектеши пред неколку дена рече дека за секој купувач што ќе купи сончогледово масло за готвење во трговските објекти, во текот на денот ќе биде ограничена продажбата на мали количини на едно пакување. Ограничувањето на потрошувачите ќе важи до 31 мај 2022 година.